Правниот факултет, лоциран во строгиот центар на Штип, нуди одлични услови за студирање. Предавалните, симулираната судница, ресторанот во склоп на објектот и книжниот фонд се важен предуслов за успешно и комплетно студирање. Студентите добиваат современ начин на студирање кој им овозможува најголем дел од административните работи да ги завршуваат преку својот телефон или компјутер. На правниот факултет се ми е лесно достапно. Преку телефонска апликација пријавувам испити и имам свој студентски имејл за комуникација со професорите, симнувам бесплатно книги од нашата библиотека, добивам електронски сообштенија и ги посетувам електронските курсеви. Правниот факултет е отворена институција за многу амбасадори, представници на меѓународни и невладини организации, судии и обвинители. На овој факултет предавале голем број на визитинг професори токму од Соединетите Американски држави и Европа. Правниот факултет е местото каде традиционално се организираат ораторските вечери со масовно учество и со прекрасни говори. Ова е можност студентите јавно и слободно да го искажат своето мислење и да се стекнат со вештини на јавно говорење. Бараме само општество каде знаењето и способноста ќе ведат повеќе од протекциите и привилегиите. Бараме средина каде нашиот труд ќе тежи повеќе од нашето потекло. Правниот факултет ја поседува и најдобрата судница за симулирани судења во Македонија. Ова е местото кое им овозможува на студентите да се стекнат со практични знаења за тоа како се одвива процесот на судење. Иако нарекуваме симулирана судница, ние всушност имаме најсовремената судница во Македонија, која што не само што не се разликува, напротив, нуди многу подобри услови од судниците во останатите судови. Овде ги спремаме нашите судења, меѓутоа овде се одржуваат и државните надпревари во симулирано судење. Заедно со моите колеги се подготував и добивме втора награда за меѓународниот надпревар во симулирано судење пред Европскиот суд на човекови права. Правниот факултет ти овозможува да студираш во Штип на правните студии, на медиумските студии и односи со јавноста, и на студиите по применета политика и дипломатија, и во Струмица на правните студии, но воедно ти овозможува знаењата да ги прошириш и надвор од својот град или од својата држава. Правниот факултет е еден од ретките факултети кој што организира бесплатни семинари и летни школи за студентите. Јас имам одлично искуство и многу пријатели од летната школа во Охрид и семинарот во Банско. Ако сакаш да се стекнеш со врвно академско искуство, дојди да ни бидеш наш колега. Јас учествував со труд на Државната студентска конференција, организирана кај нас, а имам објавено труд и во студентското списание, кое е во издание на нашиот факултет, а во него се објавуваат трудови од студенти од Македонија и во странство. Студентите по медиумски студии и односи со јавноста ги добиваат најдобрите услови на располагање. Студентите имаат можност да се вклучат во универзитетското радио, телевизија, веб-страниците, како и во студентскиот весник. Имаат можност слободно и креативно да се изразат како новинари, менаџери за односи со јавноста, како сниматели, репортери, фотографи и дизајнери. Имаат можност целосно да ја почувствуваат магијата на медиумите. Уште од првата година на моите студии, професорите и асистентите ме вклучија во работата на универзитетското радио и телевизија. Бев дел од проекти за радиодебати, а пишував и за студентскиот весник. Во текот на студиите бе вклучена во различни медиумски проекти, а работев и со врвни професионални новинари. Голем дел од моите студии беше пракса во универзитетските медиуми, но и во големите национални медиумски куќи. Јас имав своји емисии на радио и телевизија, а воедно работев и како уредник на социјалните мрежи на универзитетот. Сето ова е многу вредно искуство за студент кој во иднина се гледа себе си како медиумски работник или како лице за односи со јавноста. Студентите на правниот факултет ја имаат можноста да заминат како еразмус студенти на некој европски универзитет и таму да се стекнат со знаења во најдобрите образовни институции. Еразмусот представува шанса која не треба да ја пропуштите, бидејќи освен што излегуваме од комфортната зона, ние, како студенти, ги прошируваме своите професионални опции, како и академски се дооформуваме. Повели да бидеш дел од правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ние сме горди што нашите поранешни студенти се квалитетни адвокати, правници во јавниот и приватниот сектор, соработници во нотарски и извршителски канцеларии, дел од проекти на меѓународни организации и успешни новинари, уредници на медиуми и квалитетни репортери. Веруваме дека во иднина ќе се гордееме и со вас.